Училиштата и детските градинки од Штип се насочени кон проекти за зголемување на енергетската ефикасност во нивните институции. За таа цел ќе аплицираат на повикот за партнерство со општини од Република Бугарија преку ИПА програмата за добивање на средства, со кои ќе ги подобрат условите за заштита на електрична енергија и нафта. Промена на прозорците е приоритет на основното училиште Димитар Влахов, кои за затоплување годишно трошат околу 25 тони нафта. Со оглед на проектот кој е планирано е да се сменаат сите прозори на целата училишна зграда, вклучувајќи ја тука и физкултурната сала, така да ќе се намали потрошувачката на нафта. Со проект за заштита на електрична енергија ќе аплицира и детската градинка Стибо. Досега градинката е прогласена за еко градинка и 3 пати има добиено еко знаме, со што сега е во трајна вредност на оваа институција. Ќе аплицираме за поставување на фотоволтаични панели за производство на електрична енергија во централниот клон на Стибо. Тоа значи голема заштита за електричната енергија за нас во сите 4 клонови, а истите пари ќе ги реинвестираме во другите останатите потреби на градинката согласно програмата за работа. Исто така и основното училиште Славејко Арсов ќе аплицира за проект за поставување на фотоволтажни системи за производство на електрична енергија. Проектот е насловен "Сонцето е нашата еднина", а дел од проектот е насочен и кон обука на учениците и наставничкиот кадар за зачувување на средината и користење на обновливи извори на енергија. Панели, фотоволтаици, кои што ќе придонесат за производство на електрична енергија, кој што електрична енергија ќе ја поврземе со системот на грејење во училиштето и на тој начин ќе заштедиме нафта, а исто така и електрична енергија, која што електрична енергија ќе ја потоа користиме за одржување на системот за грејење и за ладење, а со тоа ќе придонесеме и да го намалиме согорувањето на нафтата и на штетните гасови кои што влијат врз околината и да ја заштитиме нашата животна околина. Проектите со кои ќе аплицираат училиштата и градинките денес беа представени и едногласно прифатени на Комисијата за финансии и буџет.